Вработените во јавното претпријатие Исар по 11-ти пат се вклучија во заедничка акција за уредување на коритото на река Отиња. Денес тие го подготвуваа просторот кај мини езерото, каде ќе биде поставена урбана опрема и декоративни аранжмани. Во завршна фаза се и активностите за отпочнување со изградба на бунарот, со кој ќе се овозможи Отиња постојано да има вода. За многу кратко време ќе биде направено езерцето кое што ќе служи и како таложник за собирање на сето оно што ќе го донесе Отиња, а и ќе служи и за регулирање на водата, за пуштање на водата во минор коритото на река Отиња. Јавното претпријатие Исар за неколку дена веќе завршува тендерската постапка, ќе ископаме еден бунар, да во моментите кога нема вода река Отиња, преку бунарот ќе ја пуштиме водата да тече во речното корито на река Отиња, да се задржи тој природен минимум кој што треба да го имаме како општина. Задоволство е да бидеш дел од овие акции кои придонесуваат коритото на река Отиња побрзо да се уреди, за граѓаните да имаат уште едно пријатно катче за уживање, велат вработените. Денеска го уредуваме влезниот дел на ЈП Исар и ова ќе биде едно прекрасно место. Ќе биде тука многу фино за и шетачите, за граѓаните и ќе изгледа и нашата организација поубаво и сите овие згради ќе добијат едно поубаво катче. Задоволство е да се помогне во извршувањето на некои работни обврски во Отиња и посебно задоволство ни е да учествуваме во оваа акција ради тоа што овој дел е фактички дворот на нашата организација. По комплетно уредување на делот кај мини езерото, екипите на јавното претпријатие ќе го уредуваат коритото кај трговски центар.